Затоа, што сакаат партиите кои што се тркаат во предизборието да им понудат на граѓаните, денеска ви нудиме уште две нови опции. Тие опции преку разговор ќе ви ги приближи колегата Владко Чаловски, кој што се наоѓа на Скопското кале со една прекрасна виста врз ова убаво јунско утро врз Скопје. Чаловски, добро утро. Ордановски, добро утро. Секако до гледачите и до слушателите на утрински брифинг. Знам дека во почетокот напомена дека денеска ќе треба да имаме уште двајца нели соговорници во оно што го воспоставивме како практика во утрински брифинг, да ги доближуваме барем ставовите и програмите и оно што има да го понудат лидерите, па условно кажано на помалите партии кои што се дел од поголемите коалиции. Меѓутоа, за вториот соговорник сме се уште во некаква мала неизвестност дали ќе го добиеме се уште, но што е тука е, разговараме со лидерот на Демократската партија на турците, господинот Белџан Илјас. Добро утро. Добро утро. Добро утро на вас, добро утро на гледачите на Слободна ТВ. Добро утро, Македонија. Ви благодарам на тоа. Господине Илјас, да преминеме на оно што значи понуда, политичка понуда за следните избори, 15. јули. Вие настапувате како дел од коалицијата предводена од СДСМ. Што е она што вашата партија ја приближува кон СДСМ за овие избори, со оглед на тоа што Демократската партија на турците била предходно дел и од коалицијата предводена и од другата најголема партија, ВМРО-ДПМНЕ? Да, значи во нашата историја, тука да напоменам дека пред да бидеме во коалиција со ВМРО, имавме уште еднаш коалицирање со СДСМ. Значи не на нас непознато нешто. Особено тргнувајќи од фактот дека, на жалост, тоа морам сега уште еднаш на почеток да го напоменам, додека трае вакво овој изборен законник, на жалост, особено ние како најголема турска партија и 30, веќе ова година, чак и следниот месец ќе го празнуваме 30 годишнината на партијата, поради овој изборен законник ние мораме, сме принудени да бидеме дел од коалициите, затоа што гледачите ја знаат фактот дека турците живеат на секаде во Македонија и не сме концентрирани во една изборна единица. Тоа е еден вид на проблем што мораме да одиме на една предизборна коалиција. Би сакале нормално ние да наступаме сами, како што и настапуваме во локалните избори, каде што имаме и доста резултати, со тоа што денеска имаме 26 советници во општините и една општина, општината Центар Жупа со градоначалникот. Фактот е тоа дека веќе долго време, нормално дека кога настапуваме у коалициите, се разбере дека имаме некои концепти или имаме некои наши барања што треба да се ги усогласуваме со нашите коалиционни партнери. Веќе концептот, последниот концепт е тоа што значи предизборно бевме во мнозинството во парламентот, дадовме поддршка особено за важните измени за нашата држава, резултатите ги имаме. Зборуваме за оние измени кои што значаа евроатлантски пат на држава. Точно. Значи ние сме убедени на тоа дека Република Северна Македонија веќе е со една нога во овие структури. Еве денеска слободно можем да разговараме и никој не може да го вети дека веќе ќе бидеме член на НАТО, веќе сме член на НАТО и останува да се започнат преговорите со Европската унија. Доброто на нашата држава е доброто за нашата партија. Со тоа што ние најголем дел од членството се турците или поддржувачите се турците, не бега од фактот дека ние треба сите заедно да мислиме за доброто на државата. Тоа не е класичен збор на политичарите. Штом живееме тука, јас како политичар тргнувам од фактот или нашето мислење секогаш е идејата е дека ако сите тие проблеми ќе ги живеат и моите деца во иднина, тоа што јас го доживеав или го живеам, зошто тогаш што направивме ние во оваа држава или нашата генерација што направи, мислејќи за подобра иднина, затоа ние одлучивме со нашиот концепт да преговараме и на крај ние дојдовме до тоа да коалицираме со Социјалдемократскиот сојуз. Нормално претходно имавме особено програмски имавме усогласувања
и имавме некои црвени линии што за нас се многу важни и после тие усогласувања одлучивме да бидеме дел од коалицијата Можеме, предводена од страна на СДСМ. Пред да зборуваме за оние заложби на вашата партија, односно она што го нудите како концепт во оваа коалиција, клучните точки за кои што се залагате, имам едно прашање кое што вели што значи активен придонес за попросперитетно и подемократско општество? Тоа е една реченица која што нашите политичари често ја употребуваат кога се во прашање турското население. Каков е тој активен придонес? Активен во тото бевме сведоци на многу интересни настани, особено во политичката сцена. Активен придонес по нас, не само за политичарите. Активен придонес во политика да значи и активното присуство на граѓаните. Значи, во име на граѓаните. Во името така? На граѓаните. Ние не ги гледаме граѓаните само потреба на ден на избори. Ние граѓаните ја гледаме дел од целата купната операција за нудење, за изнаоѓање на начин за подобро иднина. Например, пред мене го држам програмата. Затоа може би малку повеќе ќе разговараме попосле, но во ова програма ние 90% ги зедовме мислењето на граѓаните. Не можеме ние да станеме... Опфатени се барањата, односно потребите на турското население или... Потребите, особено потребите на турското население, но тука сакам да ставам акцент дека спремајќи ја програмата, ние не седнавме како политичари да се мислиме што можеме да се направиме ние, него ние седнавме со граѓаните и побаравме од граѓаните да си дадат свој допринес во ова програма. Поради тоа што тоа го знаат најбро. Иако ние сме 30 годишна партија, го знаеме потребата на нашите граѓани, но тука е ставен акцентот за подобриње на нашата држава, заедничка држава. Активно учество на граѓаните е важен, особено за турците, ако се каже дека тие треба да се чувствуваат дека и другите политичари, тука можам слободно да кажам и другите политички партии, не турски политички партии, значи другите треба да докажат дека во таа мисла, во нивното тоа, во нивен збор дека се искрени. Не сакам јас, не ги делиме граѓаните дали се турски или так. Албански или македонски гласачи. Тие се граѓани на оваа држава. За да можеме да успееме, за да можеме да успееме во концептот дека Македонија е мултиетничка држава и секој граѓанин треба да биде еднаков во сите негови потреби и во реализирањето, тогаш тие треба да бидат активни и вклучени во овој процес. Никако сме против тоа и во нашата историја тоа е докажано и ден денеска сме веќе во предизборна кампања, докажуваме дека граѓаните се тие што се важни. Ние сме само слуги нивни во извршување на важните барања, потреби на граѓаните. Например, јас сум лекар, активно работам лекар, но поаѓајќи од фактот тоа што го кажа порано дека за да оставаме на подобра држава, или место на живење за моите деца, јас активно се занимавам со политиката. Јас верувам дека веќе се доближуваме до некаде и можеме слободно да кажеме дека некои работи почнуваат да се менуваат, но, на жалост, ни треба уште малку време да дојдеме до тој концепт што мислиме дека ќе биде добро за сите. Од тој аспект, кои се, еве во наредните 2-3 минути, колку што може, пократко, нели? Кои се клучните заложби на вашата партија? За да дојдеме за подобра иднина и од економски, па и од политички аспект, треба сите тоа добро да го разбере дека не е само до докажување дека Македонија е мултиетничка држава. Ние треба да бидеме рамноправни и пред законот и пред сите ред други работи што треба да се нуѓат на граѓаните. Имаме сериозни некои побарувања што не најдоа поддршка во општеството, тоест повеќе да кажам во политичките партии. Како прво, политички аспект,
промената на изборниот закон е навистина многу важен за нас, а верувам и за другите партии. Зборуваме од аспект на една изборна единица. Да, сигурно. Сигурно една изборна единица, со тоа што може да се даде, ако евентуално тоа е неизводливо, што по мене не е неизводливо за една подемократско општество, тоа веќе треба да биде и да се рефлектира гласот на секој граѓанин. Додека постојат етничките партии, додека постојат, на жалост, овие проблеми што уште ги живееме, мораме вака некако да продолжиме со тоа што верувам дека во иднина веќе ќе се приближуваме и со концептите, со тоа што и докажавме ние со ова коалиција дека првпат во историјата во предизборна коалиција имаме една албанска партија, нели? И заедно со другите етнички заедници, веќе сме, можем да кажем, во Македонија во мало и имаме што да нудиме за иднина. Најмалку ќе бидеме пример дека може и ова да успее во нашата земја, што во иднина верувам дека ќе имаме и многу поголеми успеси од политички аспект. Ако зборуваме од аспектот за потребите на граѓаните, ние имаме уште некои работи што, на жалост, во ова време не треба да ги дискутираме. Некои права на граѓаните. Права за едукација на свој мајчин јазик, законската одредба за правична и соодветна застапеност уште не е во тоа ниво што ние сакаме, некои дискриминации што уште ги живееме, на жалост. Сите тие работи треба веќе да се решат. Затоа не треба да минат уште некои децени. Тоа и тие работи мораме да ги решаваме за кратко време, за веќе да бидеме и да личиме на една држава што веќе е дел од НАТО, а за кратко време еве чекаме да бидеме дел од Европската унија. Со овие проблеми, со овие нерешливи проблеми, ние нема да бидеме дел од тој мозаик што чекаме да бидеме со таа негова светлост и убавина. Ако ги решаваме сите овие работи, а што имаме доста работи за решавање, а повеќете работи ќе се менуваат од политички аспект, а сите ќе се заложиме, сите политичари и политички партии ќе се заложиме и за економските промени што треба да се направат во иднина. Господин Илјас, последното прашање за кое што сакам да поразговараме, какви се потенцијалите на соработката помеѓу Македонија и Турција? Турција е една од економски помокните држави кои што се на непосредна близина, условно кажано, до нашата држава. Меѓутоа, тие соработки како да не се доволно, ајде да речем, експлоатирани, како да... Точно. Оние пари кои што треба оттаму да се влеваат во државата во вид на инвестиции, како да ги нема. Од тој аспект, може би, не знам каде се лоцира вината за тоа, дали воопшто треба да се зборува за вина, но треба да се зборува за некој кој што со конкретен план се нуди на турските компании и големите турски компании да влезат во Македонија. Тој аспект, какви се потенцијалите за такви соработки? Да. Колку можам на кратко тоа да го кажам, не знам, но само на кратко да кажам. Турција е навистина голем пријател на не само на нашата држава, него и на балканските земји. Се докажа во последно време дека е пријател на многу земји што имаат потреба од помош или поддршка во светот, каде во држави каде што навистина се врши притисок, дали воен притисок, дали политички или економски притисок во многу континенти во светот. Турција е потенцијален економски силна земја, што до сега се докаже со многуте инвестиции, но потенцијалот тука не завршува. Значи, некаде треба да се мисли да се става еден таргет, а тоа е 1 милијарда евра, но тоа не можеме никако да го достигнеме. Иако е тоа можно да се достигне, веројатно ние не можевме да нудиме многу работи на турските потенцијалните турски инвеститори. Со тоа што веќе сме дел од НАТО и веќе нашата држава станува од политички аспект, па и економски аспект, безбедна држава, јас мислам дека овој момент може да се користи и веќе во иднина, па чак и зошто да не и следната година, да ја достигнеме таа цифра што да биде размената, економска размета некаде 1 милијарда евра. Во Турција може да се гледа на сигурен партнер и економски, и политички, и пријателски партнер, што може во секој ниво нас да ни помага.
едно време бев во владата, значи и министер за одговорен за странски инвестиции, особено за регионот на Република Турција. Интересот е голем поради тоа што местоположбата на нашата држава и моменталната ситуација, што тогаш не беше, е многу поволна за инвеститорите да ги привлекуваме тука во нашата држава и тие да можат слободно нели да работат тука, да произведуваат и да имат размена со Европската унија или со државите во Европа. Од токму тој аспект сте биле дел вклучено таа извршна власт. Пак ќе се повторам можеби, но тие потенцијали во државата не се влезани на голема врата. Не се влезени поради тоа што овие минати неколку години. Ние бевме во наша држава повеќе концентрирани на политички збиднувања. Значи, економскиот аспект, тука можам слободно да го кажам, особено за делот на Турција, на Република Турција, не беше доволно корисни. Јас верувам дека при разговорите, особено при предизборните разговори, ние разговаравме значи, со председателот на СДСМ, господин Зоран Заев, каде што рековме дека овој потенцијал ние можеме да бидеме еден мост, поради тоа што турци дел од турскиот народ, нели? Ние сме дел од турскиот народ, уставно наше право. Може многу да помогнеме од тој аспект, поради нашите врски или поради таа емотивност што го имаме со поврзување. Поради тоа што многу инвеститори имаат што не повикуваат нас, земат информации. Доста работевме во тоа поле, но крајното не го ставевме, а јас верувам дека овој период ќе можеме да го користиме и таа можност и со тоа што колку што придобивавме во минатото и овој период ќе можеме многу тоа да придобиваме. Тие се спремни, останува на нас да ја завршиме нашата задача во државата. Ви благодарам, господине Илјев, што одвоивте време за утрински брифинг. Секако ќе ви посакаме среќа на изборите на 15 јули. Ќе ги следиме политиките, ќе ги следиме резултатите и се надевам ќе имаме прилики повторно да разговарам. Ви благодарам многу и за поканата.